Ова е првиот капацитет за греење на една јавна институција како што е ова училиште Димо Хаџидимов во Влае на отпадна биомаса, односно со дрвен чипс. Заштедите на училиштето и на локалната самоуправа годишно ќе бидат 50.000 евра. Ова е се отпадна биомаса, гранки што се кастрат, евентуално дрва што се сечат, отпадни дрва што наоѓаме до контејнерите и така натаму. Практично бесплатно е горивото кое што го користиме во овие котли. Трошокот месечен ќе биде само 100 евра за електрична енергија. Ова е заедничка инвестиција на локалната самоуправа, 2 милиони 400 илјади денари или 40.000 евра даде општина Карпош, околу 15.000 евра има GIZ дадено и 20.000 евра од страна на USAID, значи за сецкалката, за резерварот и сето ова друго што е направено котелот, сето ова чини негде околу 75.000 евра, што значи дека веќе на половина од втората грејна сезона ние парите што сме ги инвестирале ќе се повратат. Сметам дека ќе се покаже како многу исправна оваа инвестиција и веројатно наредното училиште кое што ќе го направиме на ваква отпадна биомаса ќе биде училиштето Аврам Писевски во Бардовци.